Па ќе го прашам токму него, го најавивме како човек, односно личност, кој Панчо и Петрушевска го плеска по задникот, а дали тоа му будеш исто, така ќе го прашам, веќе познат. Мило ми е што сум овде, инаку, да, баш ме насмеа со најавата. Па добро, песната... Не се пронаоѓаш во најавата? Не се пронаѓам, па што се случи. Така да, у секој случај, да беше една песна така по-фан, да речам, која избрав чисто да, ете, да покажам дека малце знам и да се движам на таа сцена. Тоа беше не настоп. Сега што да покажеш, дука е голема сцена. Не мора беше. Тоа кореографија на Весна Петрушевска, ја морав целосно, нели, да се вложам во неја, да ја исполнам задачата. И тоа на крај, да, излезе како што треба, непланирано добив лупкање по задникот и од Панчо. И како е кога Панчо и Петрушевска ќе те плеснат по задникот? Па од Петрушевска се навикнув, пошто на пробите стал да ме плескаше. А на Панчо, вали да му се свиѓаш. Сигурен ли си? Така кажа, не знам. А тебе дали ти се допаѓаше? Мене, па ја не почувствувам, пошто бев цел под адреналин, така да се едно ми беше. После долги години немање на естрада, немање на нешто како што се нарекува спектакл, конечно еве излегува нешто. Дали плескање по газ, дали коментари по Facebook, атрактивност на социјални мрежи, се проби. Но како? Па, знаеш како, ја уште не се чувствувам дека сум дел од некаква естрада, затоа што сушно се страда во Македонија, мислам дека и не постои. Постојат јавни личности, постојат личности кои имаат тежина и багаж, но целокупната таа атмосфера, односно естрада, не постои. Ја не можам така, да бидам... Така затвориме телефонски линии да прашаме гледачи дали имаме естрада или нема? Апсолутно. Може? Може, може. Ајде, ова е непланирано, не се надам нема да ви пречи режија. Ве молам телефонските броји, ви спишете ги на Кайронот, отвараме телефони да видиме дали постои естрада во Македонија или не постои. Секој шоктелна тема во секој случај. Секој се ставувате различни. Зошто, еве, мислите дека не постои естрада? Да, јас секогаш не бегам од темава и сакам да дискутирам на тоа, затоа што секогаш гледам објективно на овие работи. И сметам дека постојат луѓе кои некогаш биле дел од некаква естрада и дека имаат своја тежина, но веќе таа групација не постои, веќе нема добар и лош за да тој добриот се истакне, квалитетите дојдат до некаква виделина. Така да многу е тешко. Јас од 2011, ако не се лажам, пробувам да влезам во целиот овој во целова оваа машинерија, да. Кажи го барем малко, или така, добро, ја не сум човек од принцип кој сум само пејач. Не, само да фали, него не сум човек кој сакам да бидам само пејач и стрикно пејач, пошто ја реално увек тоа го кажувам, не сум некој вокал што може да те тресне од земја. Али поседувам некои други квалитети што може би се понеопходни во 21 век за да обстанеш на ова нешто. И после 4-5 години борба да дојдам во таа некаква си так, бара. Ќе направам една кратка ретроспектива. Да, тешко е, но ја не се пронаоѓам уште дека сум дел од нешто, така да уште се трудам и се борам да го достигнам тој некаков врв, ако веќе постои. Ако веќе постои. 0-2-3-2-0-1-4-2-1 и 0-2-3-2-0-1-4-2-0 се двата телефонски бројеви. Темата е... Ај, одреди тема. Тема е дали во Македонија постои шоу бизнес. Или е страда. Или е страда. Так. Може да го оставите вашиот коментар, да видиме како вие размислувате на ова. Веќе имавме една отворена тема баш на ова прашање. И се надевам дека ќе имаме јавување, бидејќи најчесто и луѓето се срама да се јават во отворена програма. Не знам зошто, се додека не се зборува за пензионери, за покачување на пензии, може би нешто од новите проекти кои се спроведуваат во политиката. Нема телефонски јавување. Интересна тема. Темата ќе се обидеме да испишеме на Кайронот. Дали постои страда во Македонија? Така. А сега, Марио, кажи ми, музичка кариера или условно кажано успех на нашата сцена? Шоу бизнес успех? За успешна кариера е потребно огромно искуство. За да ја се наречам човек кој... Како се нарекуваш во суштина? Јас се нарекувам уште аматер, затоа што сметам дека сум уште учам, уште го студирам целово ова некое наше случување, не само во Македонија, него на Балканот општо. Можам да кажам дека сите наши соседни земји имаат и таква машинерија и шоу бизнис. Не знам што се случува со нас, мислам дека овде најголемите звезди се политичари, па затоа не може никој друг да дојде до израз. Там политичарите си глумци, пејачи, и они пеат само што на фестивали да ги пратат во реални шоуа.
Алудирам на сите, и на опозицијски, и на владејачки. Не, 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 на кога алудираш конкретно? Имаме, знам дека еве Туфи Двојче се градоначалници, така сега. Како? Туфи Двојче од Здраво Кенијалци се вика градоначалници. Јас кога ќе ми спомнат вака нешто на ова прво ми текне. Нема да навлегувам длабоко затоа што ја немам, мене јазикот ми е депелиран, мислам дека не е вкусно толку отворено да зборам, сепак сум млад. И тоа многу врати ми има затворено. Без разлика, не само не знам дали ти има ова врати затворено, но знам дека си брутално искрен на социјалните мрежи. Така, ја, и брутално луѓето го читаат, тоа има позитивни и негативни критики. Секогаш. Е сега кога веќе збориме за јазикот, кога го депелираш јазикот? Па, мене ми издепелирале кога ме крстиле веројатно. Така да, ја откако знам за себе, откако функционирам и размислувам слободно, јас секогаш што ми искрен, не само вака јавно пред публика, на социјални мрежи или како било друго, сум искрен со сите пријатели, со моите дома, со и знам дека тоа често во денешно време луѓето сакаат да го да им го кажеш она што сакаат да го слушнат, и тука е проблемот. Јас тоа покрај цела во ова ситуација и бавење со некаков шоу бизнис, научив да бидам лицемерен и сватив дека тоа не сум јас. Но овде мора да бидеш лицемерен, ова овде мораш да го зборуваш она што не го мислиш. Зашто? За да те прифатат луѓето. Е, јас потешко го гурам ова веќе 5 години и мене не можат да ме прифатат и да ме сварат целосно, затоа што јас не секогаш го зборувам она што тие сакаат да го слушнат. И тоа е веројатно најголемиот проблем во Македонија и општо се страдава, затоа што не може да имаме страда кога исти тие пејачи од страда се појавуваат два пати годишно, еднаш на митинг и еднаш на политички собир. И тие тоа живеат цела година. Така да, јас тие можам да ги сретнам. Знаеш, вака, многу ми е мило кога слушам искрени одговори. Вака, да, сега ми уживам и дури немам намерен ни да прозборам. Да, истите наши познати ликови со тежина, денес можам да ги сретнам у терен ова, можам да ги сретнам на пешачки, можам да ги сретнам у wannabe VIP локали. Јас утре немам предизвик кога они ќе прават концерт да идам да ги слушам, затоа што има разлика да дојде сега Бионсе и ја да затреперам, сакам да ја видам женава, и некоја што секој ден гледам на улица, немам потреба да го видам. Да. Знаеш, музиката ќе му ја слушам дома, ако ми се допаѓа, него го гледам секој ден. Веќе немаш ни предизвик, знаеш, она кога сум бил мал, па кога ќе сум видел некоја јавна личност, сум сакал да се сликам, тоа нешто ми значело. Се со истиве луѓе, сеам рамо до рамо во некој кафич, се гледам на пешачки и чекаме за, мислам, тоа не е тежина на звезда. Никој Македонија не го живее тој живот. Можеме ние да зборуваме до утре дали ние имаме страда, ние всушност ги немаме потребните ликови за страда, ние имаме ликови за тежина. Не можам да зборувам и да омаловажувам некого, затоа што неоспорно ние имаме луѓе кои имаат по 10 албуми, имаме луѓе кои имаат огромни хитови. Дали мислиш дека албумите се клучни за успех? Не се клучни, но сепак, знаеш, ствара, утре кога ќе кажеш, имаш едно CV позади себе, а секој што има толку албуми, сигурно достигнал некаков успех за да снима втори. Ако снимам два албуми и гледам дека немам никаков успех од албумите, не сум луд да давам пари, да трошам време и да уште да бидам напорен. Напорен како што ги имам многумина. Има во Македонија многу што снимат и снимат и снимат со години, никогаш не биднале ништо. Марио, што треба бројуваш да се... ти во шоу бизнес? Како? Кого се бројуваш во шоу бизнес? Личности кои ги имаме? Во шоу бизнес конкретно, ја во шоу бизнесот повеќе ги ставам wannabe старлети од Македонија. Они прават шоу, они полнат жолта штампа, што више и не ја немаме. Па во таа жолтата штампа. Мислиш дека не достасува? Се недостасува. Овде недостасува вистинско папарацо, овде недостасува новинарство. Ја честно исклучот се, вие ми изненадивте кога се отвори цела ова телевизија, ми беше чести да дојдам, затоа што конечно и гледав некои работи на YouTube и кога има можност да гледам и гледам дека луѓе во овде слободно се изразуваат и ти како нели главен во оваа емисија. Ти благодарам на епитетот. Да, знаеш да поставиш прашање и да не бидеш, знаеш како, пошто сите се они пријатели, знаеш, водители, гости, не се так. Сите пријатели. Па сега ќе те прашувам, ако ти се разведуваш, ја нема да те прашам зашто ти си ми кажал пред емисија. И па ќе те уништам во емисија, излези си. Знаеш так. Како? И ја повеќе ја ставам шоу бизнес Дунавка Трифуновска, него што ја ставам, не знам. Сега да не именувам, пошто ја сите тие ликови ги почитувам, а не се дел од шоу бизнес. Во шоу бизнес може да е Боки 13, затоа што Боки 13 знае да направи шоу. Кој ти е репер? Јас немам репер од Македонија. За жал. Една минута молку. Една минута молку за сите. Спомена дека... Да, да искажи се, извините. Не, не, ништо толку. Спомена дека многу вратите се затвориле, бидејќи јазикот ти е депелиран. Така. Па најчесто
луѓето очекуваат да ме викнат некаде и они очекуваат јас да молчам, да одговарам на нивните глупи прашања со глупи одговори. И многу пати сум гостувал емисија каде што през името не можел да ми го згодат. Океј. Okay. Извини што на добро ти зборам да се надам дека знаеш дека не постои Марио. Нема врска. Не, сакам да кажам дека у такви моменти секогаш реагирам или сум бил дел од многу надпреварувачки музички шоуа каде што пред мои очи ме правеле будала. Знаеме се како функционира, но ако веќе нешто се прави, нека се смисли некоја стратегија, никој да не препознае. Ако ја пред мене тоа го правиш, не очекува да седам мирен. И од токму за таа работа, затоа што секогаш сум кажал и на уредници, и на новинари, и на директори, и на телевизии, на не знам кој, и на медиуми, што пише нешто нели електронски, или кои ќе ми пратат електронско интервју да одговарам, ако прашањата се да не личат на ништо. Имало и такви случаеви? Јас не можат... нека моите колеги новинари го правеле тоа. Па... Се случува и тоа? Како? Електронски да добиеш прашање, само да ги одговориш? Да, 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 на мејл ке добиеш прашање, да ги одговориш на некој портал или некој вестник, небитен. Ја најчесто никогаш не сум излегал на тој портал, затоа што самите прашања се, како да ти кажам, да не те растажам. Но од новинарство нема, све се сведува на некакви социјални мрежи, на моја објавување, да ја немам став, немам размислување, битни се моите слики и 1000 лайкови или не знам што, мислам, стварно е абсурдно тоа да се објавува у вестник. Може да зборуваме дали јас сум пеел вамо, намо, што мислам за ово, ја немам проблем да зборувам за што, што мислам за било кој. Али до тој степен новинарство се сведе на едно ниско ниво да просто не можам ни да комуницирам. Мене тие врати што ми се затворени, ја ги сматам како никогаш да не биле отворени, затоа што на нив прво не им се отворени, тек на мене. А лудираш на некого посебно, на вестници, на медиуми? Па лудирам на повеќето, прво, национални телевизии кои пренесуваат небулозни програми. Нема ни еден македонски производ што посебно ме навредува затоа што ќе правиме ние од Македонија. После кога ја ќе снимам песна на српски, мене ќе ме нападнат како ја не сум патриот, па ја не ќем да глумам квази патриот. Ако гледам дека мојата работа тука не е, ја не сум уопште влијателен врз овој народ, немам никаква функција, немам кај да се рекламирам, што барам ја овде? Тоа е најголемиот. Дали мислиш дека српскиот пазар кај нас е подобро да се освои и полесно се освои отколку македонскиот? Кој е твојот став? Знаеш како во Србија? Бидејќи секогаш алудираме на српски, никој не кажал до сега еве ќе се обидам на хрватски. Бидејќи таму се знае дека е... Гле, ја не сум хрват за да се сконцентрирам чисто. Тие сите што се прошириле надвор од Македонија, најчесто биднале на регионално ниво не само во Хрватска, теко бидеш во Хрватска ќе бидеш и во Србија, тоа ми е малтене исто, цел Балкан сме ние. Знаеш како? Па и не. Ја, друго е кога си директно од Хрватска, па можеш да бидеш на локално ниво, а кога си од Македонија, па се прошируваш, тоа е малце не може конкретно таму, барем некоја моја сликовита представа за тоа. Твоје мислење, но мислам дека во Македонија е тешко затоа што не постои. Нема со кој да се бориш и нема со кој, знаеш, да ако си ти добар, па има некој полош, па ти ќе се истакнеш, па ќе видат, знаеш, паралела. А во Србија е уште потешко затоа што таму се помасовни. Ја можеби не почитувам тоа што Србија произведува. Ме не можам да оспорам дека они имаат квалитетна машинерија, дека имаат продукции, интелектуалци у тие продукции. Не секој може да смисли или кога ќе зборувам за реални шоу од Србија. Не можам никако да ги споредам со некој добро не. Еве имаш учествувано и на македонско и на српско, и на српски, ајде така да кажам. Да. И на македонски. Мислам дека беше од сите наши песни бев дел, така? Бев од сите наши песни, бев одам на 2011-та так. Македонски идол. Еве сега од иста адреса искочи, меѓу времено беше во Пинк Звезди, ако не се лажам, така? Сегде бев. Сегде беше. Сегде бев и тоа ми е може да би една голема грешка. Затоа што пејачи излезени од музички шоу никогаш нема да имат таква тежина како што треба да има еден пејач. Затоа што секогаш имаш епитет дека си излегол од некоја шоу. А во тоа шоу ретко-ретко кој излегува и обстанува. Затоа што тоа е една инстант слава која јас сум ја доживеал у неколку наврати. Така. Ке се појавиш на телевизија, тоа автоматски сите луѓето, знаеш, у тој момент та знаат, та знаат недала две, и после ги ќе излезе друг и они тој... сте многу мина. Да, и... тешка е оваа работа у секој случај. Тешко е да се избориш, а кога ќе се избориш, тешко е да обстанеш, затоа што овде јадат. Јадат не ти дозволуваат да функционираш, да действуваш, да ствараш, така да...
Македонија. Конкретно? Можеме ли да конкретизираме? Кој конкретно не дозволува еве? Дали мислиш дека само работава што немате медиумска поддршка? Реално е, ова е една од ретките емисии која третира, значи, млади луѓе, оние кои имаат талент, кои создаваат, кои се обидуваат. Јас сум свесен за тоа, но дали мислиш дека е само во медиумите проблемот? Ја не гледам дека толку е голем проблемот тука, бидејќи од друга страна и сајтовите се толку многу развиени што и се доста читани, да кажам. Дали знаеш како и на тие сајтови нечето луѓето читаат една друга содржина, не ги интересира дали јас имам нова песна. Тоа се ви А јас или гледам да и веќе 10 години луѓе што се на естрада ке снимат песни, они имаат некој беден вјус на YouTube, а YouTube е еден од најразвиените медиуми. Неоспорно е дека социјалните мрежи се наши најдобри медиуми, затоа што ние така функционираме. Јас се рекламирам на Facebook, ставам песна на YouTube, очекувам луѓево да ја слушнат, па здравје Боже, некоја се, знаеш, помалце ке се издигне, ке се прошири, не е битно. И кога гледам некои јавни личности со години што постојат и какви каков ефект има после објавување на нови песни, јас се чудам зашто ти го работиш ова. Али викам, ајде не... На кого алудираш? Па, алудирам на сите оние, на Тамара, на Елена, кои издадува квалитетни песни во моментов. Ја на Елена албумот, како бев на промоција, го земав и не престанав да го слушам. Така. Мислам, тие 4 нови песни што ги имам, пошто престанат, ти ги знаев. Имам нели свој фаворити, све ги слушам, гледам на YouTube, нема тој ефект што некогаш го имало. Така. Ако направиш две паралели, така. Од едната страна ги ставиш негативните и позитивните. Имаш ли имиња? Како? Имаш ли имиња кои би ги ставил на две страни? Од една страна позитивни примери, од друга страна негативни примери. Или мислиш дека пак ќе бидеш распукан поради тоа? Не знам дали ќе бидам на ефектов, многу не се базирам. Јас имам некои фаворити, односно не се тоа мои фаворити, него просто неоспорни ликови кои имаат квалитети. Тоа се на пример Елена, Тамара кои се извонредни вокали, тука ќе ставам и Калиопи, Каролина. И од женски ве може да и тука би застанал. Постоја тука и Наде Талевска која пее феноменално, ја многу ја сакам, али знаеш, сите останати се Сара Меси обожавам зашто е цела откачана ново нешто на естрада. Спросе шаренило кога ќе се прошето тука забележлива е. Штета што нема медиумски простор каде она сето тоа да го покаже. Ја верувам дека Сара Меси има милиарди идеи у глава што би сакал да ја презентира на јавноста, а го нема, ја нема можност. Е тука е проблемот у медиумите. Знаеш, ние ќе го достигнеме тоа да бидеме различни, да бидеме јас со јажиња би се спуштал по студија и од подземја би излегол. Каде тоа да го правам? Повели, влези, дојди, јави. Добро, вашата телевизија. Знаеш, вака и вака. Да. Имам песна, имам, значи, кај мене секогаш биле отворени врати, тука било и Сара Меси, и Елена и сите кои ги наброја. Но имаме и ние проблем. Ајде вака ако направиме разговор веќе пријателски така кажано и опуштено. Ние имаме проблем кога јас ке се јавам кај Марио, на пример, кажувам се. И со тебе се случи, нека не се случи да се разбереме вака. Да. Се јавам кај Марио, Марио, вака видов има нешто ново, сакаш да поразговараме, да видиме оваа тема, онаа тема. Карикирам со прашањема. Да, да. Марио ќе ми каже: "Ама сега не можам, после 3 месеци. Здравје Боже, да сме живи и здрави, да грее сонце надвор, времево да не е лошо ќе дојде." Да. Нели гледаш и тука некоја грешка? Знаеш, значи имам истакнати уметници кои не само што немаат каде да се презентираат, туку и не даваат да се презентираат, не сакаат. Добро, има ја не ги наречувам нарекувам нашите пејачи уметници никако затоа што никој Македонија не ствара уметност, тоа да расчистим. Секој со различна перцепција. Па според мене на пример, сметам дека уметност е нешто многу повеќе од ова што ние го имаме. Има тука уметници, но не се експонирани во јавност, значи уметниците немаат предизвик да бидат експонирани затоа што тие заработуваат пари од тоа, но не им е пресудно. Значи, сепак прво го прават од љубов, па после за љубовта добиваат пари, таквите пари се најсладки. Кај нас се сведува на едно работење со една предигра, дали ова ќе успее, дали ќе биде хит. Не го пуштам, ако не биде хит, ќе правам спот со рогови, за да сите ми се исмејаваат, ќе бидам Вале Гулабица. И ја ќе достигнам 400.000 views. Еве усуштина. Па Вале Гулабиц има популярност повеќе од еден просечен талент во Македонија. Така, Вале Гулабица со нејзината танга направи бум на интернет. Вале Гулабица беше на трансформација кај Ивана Кнез. Така е.
Вале Голавица, Дунавка. Ги има пар такви што имаат популярност као никој у Македонија. Свака им чат. Не знам само од кај пари ке земат. Као ке живеат. Они популярността нека си ја имаат. Така. Би го направили ти тоа што го прават еве Вале Голавица, например? Не би го направил за тоа што сум при здрав памет уште. Мислам, не знам што да кажам, ама треба стварно да се шлакнат. Да правам спот со танга избацано до стомак. И тоа да, ама тоа не се намерно направено. Веројатно женава е просечно интелигентна и некој насолил памет дека тоа ќе предизвика фама. И за да предизвика фама, луѓето се спремни да се продадат себе си. Која песна ја знаеш од Вале Голавица? Те предизвикувам. Па, има една таа што ја знам. Нека, нека грмат громови. Ајде, ајде, ајде. Огништа силно нека венеат. Нека, нека. Добро, тоа беше хитот што само ми остана така во глава. Пошто тогаш не може тоа да не се види. Ова е тој домино ефектот. Дали знаеш да чујам вечер дека Вале Голавица дојде у некој од тука наредени кафетиве, не би отишол на свири, со неја пот. Како да ти кажам? Те разбирам. Али добро, постојат, ама и треба да постојат такви, знаеш? Треба да постојат, треба да постојат, затоа што тоа е една соработка и за медиуми, и за нив самите. И тоа е она паралела што сакам да ти ја кажам. Проблемот е што постојат само таквите како Вале Голавица, не постојат оние другите, затоа нема таа паралела. Така. Не постојат најдобрите и помалку добрите, ајде да не ги речам најлошите. Каде се сметаш ти, во која група се ставаш? Ја се сметам во некој што треба да влезе од едни тие две, уште. Така. Да. Меѓувремено, ај кажи ми вака да направиме, еве имам многу млади уметници кои се експонираат на ваков или на таков начин. Милион пејачи, кога еве ти беше сведок за новогодишната, милион пејачи има список каде што еве вака правев и некој викам чекај маца, кој е овој, кој е овој, кој е овој, тоталка непознати, значи непознати, anonymous. Крај. Ако земеме еве твоите колеги од шоуто на иста адреса, ако ги земеме нив, вклучително и тебе. Кој мислиш дека од сите вас и дали мислиш дека воопшто вие ќе бидете следната страна после Елена Ристевски и пензионирањето на Тамара Тодовска? Тоа го... За тоа многу разговаравме во куќата. Тоа беше првичната идеја и на самото шоу, да се направи нова естрада, затоа што сите што соработува со нас во тоа шоу, бе убедени дека нема естрада. Тука беше нели Весна, и Боки, и Роберт, и пар други кои не беа и во жири, кои беа познаници, доаѓа во куќа и кога немаше камери, во момент, мислам, кога тоа не се презентираше на телевизија, да ни делат искуства и така натаму. И тоа беше првичната идеја. Во Македонија бев скептичен кога почна шоуто, сакам да учествувам кога ми се јавија само ради тоа што е прво такво, зашто да не бидам? Не, прво музичко, реално, да, првото е тоа некоја пред 10 години, тоа сум јас, да, што е иста продукцијата. Тоа не успеа веднаш после шоуто, но сметам дека во истата куќа каде што седевме имаше онака пара луѓе кои ќе успеат. Затоа што прво физички се спремни да успеат. Палудирам, например, на Александра Михова, која е доволно откачена за шоубизнисот и на вистински начин го сватила. Не е скептична. Да не си ти, Александра Михова, може би немаше да достигнеле популярност тога има. Сори. Али, да бидеме реални и отворени, бидејќи, еве, Михова, кога ја запознам. Најпрво, кога искочи од шоуто, кога се затвори шоуто, кога стана се тоа интересно како приказна. И после тоа, кога го видов моментот, твој монтиран со Дунавка. Да. Па, тогаш ја дознав која Михова, слушнав како пее и свака ти час, ке те видиме тука. Не, тоа беше моментов Златко дојде да наоблече и ни каже дека надвор е нешто најактуелно Дунавка Трифуновски. Ние сигате затворени 70 дена, која е таа, дај да... И он ја се раскажува, ние не сме ни гледале како што треба се. Пошто нема кај да видам. И само дојде он и се Златко сам по себе појава некаква. И која почна он да ни ја имитира, да ни ја представа, ние паднавме нечест. И после тоа, ајде, ние ќе ја имитираме. И имавме некоја снимање на некоја емисија, а у тој момент бе водител некој глупости. И пред тоа снимање се спремавме, дори се спремавме, вика, мајки го снимавме и сега ни дава еден апарат за да се сликаме. Константно за да објавуваат нели, на социјални мрежи слики, со тоа апарат вика, мај клипче ќе направим и тоа клипче всушто збитна многу популарна. Едно од најпопуларните, да, за жал, да. Од целото шоу. Зошто за жал? Имаше многу популарни. Да, па имаше најверојатно вашата продукција не била доволно креативна за да ги извади тоа кога што беше креативен тип. Па не, имаше видеа, но најинтересните, најгледаните, ајде да кажам, беа
Значи тоа со расправите на Боги 13-ка, особено таа со Роберт, со свирнување, ова со Александра Михова и со Горан и неговите постапки во куќата. Така да, у принцип, да се вратам на темава, имаш една од нив Александра, една, сметам дека постојат тука Валери, мислам дека имаш. Ги гледам прво, дали сериозно го сватиле, Валери има потенцијал да биде звезда, она изгледа како звезда, има физички изглед кој е потребен за, у 21 век зборуваме, ова веќе одамна поминало времето која проаѓал само добар глас, а Валери го има и добриот глас, го има и физичкиот изглед. Михова е исто така доволно откачена, само што многу ми е жал што пред камери е представена со само поинако. Ја кога гледав некој вида, гледам Михова молчи на страна, женава е луда. Викам што, но нема врска, ќе има време, ќе се покажеме сите со, така да народот ќе види кој заслужува, кој не бонки не одбере. Еве, даде усврт на ова, меѓувремено, ајде да дадеме усврт и на тебе. Што Марио прави? Марио прави... Освен што знам дека спие до 12 сат, се јавува по 20 сат. Марио, ќе дојдеш денеска, ќе стигнеш? Седав до 5 сат са бајле, а ти пишам. Добро. И јас бе во неизвестност дали Марио ќе се појави. И освен што спие, шо преш? Спивам, спремам песни. Шо праиш? Шупрам, нишо, читам песни. Да не цитираме. Како се вика, спремам песни, се имам една веќе снимена песна, ми се продуцира, уште малце остана, планирам за истата да направам спот, нешто сосема слично на она што во Србија се презентира, а сепак на македонски. Шалтам некако од сфера во сфера да видам дали едно барем ќе успе или што и фали више на Македонија, па што тварно не знам, издадов балада, издадов ова, издадов джава, залуд. Се залудно, окей, а уште не сум некој оформено име, па се ја кога ќе избацам, мора тоа да се види. Мислам дека Ријана да избаци кај Крека, тоа ќе се слуша, зашто? Зашто е Ријана, јас сум Марио Ху, Марио Ху, небитно. И така, па се планирам да се појавам на Макфест и чекам да видам Билбилов шо ќе напре. Па ја еднаш бев на еден фестивал, малку по-малку буџетен. Еврофест, земав трето место од жири комисија, така нешто. А сакам да се појавам на некој по-реномиран фестивал како што е Макфест или Скопски. Така да тоа планирам, чекам Билбилов сеа песни две не ги прави на нас шест, што останавме во финале на шоуто. Треба од него, така да во најмала рака три песни оваа година ќе избацам. И наредната година си имам ја мој планови како ќе идам на Евровизија и така натам. Да не зборувам за тоа, пошто ќе излезам како будала нека. Али изфрустриран сум од начинот на кој делегацијата на македонската телевизија ги избира представниците и начинот и самото цензурирање на настапите на самата Евровизија, така да би било убаво да пратат некој што ве това победа. Добро. Ајде дека да искаже за мене убаво вака ми тргна. Одамна не сум седел внимателно вака да слушам, ама внимателно не се. Па тоа е принцип, сакам да се појавам на некој европски фестивал, како што сам знаеш како се ја кога го зборам тоа, прво по луѓе валјда не ме знаат. Изгледа тоа стварно небулозно. Там дојде како некој кој зборува, јас се сакам да имам да земам MTV Music Awards. Мир во земјата. Да, мир во мир во светот. Да, и звучи стварно небулозно, али сметам дека знаеш, како мал сум бил голем фан на Евровизија и сум ги научил тактиките и гледам секоја година што победува. И македонската телевизија и делегацијата што испреќа уште не научи што значи да се оди на Евровизија и како таму треба да се представи. Се што победува, они цензурираат. Мене тоа не ми е јасно. Така да малку сум изфрустриран и сакам да ми дозволат онака слободно да... Ќе биде, да Марио, кога тогаш ќе биде, може да идеме со еден краток блок на реклами? Може се. Во
подијави јас ке најавам. Мило ми е што останавте со нас, ако останавте, ако не останавте, сте живи и здрави. Меѓувремено ќе почека Марија додека да кажам дека утре во Македонската опера и балет има детска представа Клинк-кланк тројката. Во 14 часот на малата сцена и по тој повод доделуваме 6 гратиси за стрекните гледачи. Значи, по 2 карти. Така му доаѓа. Телефонските бројеви ќе бидат испишани токму сега. Ќе се јавите, ако не можам да ве вклучам, ако не можеме да ве вклучиме во студио, ќе ги оставите вашите податоци во режијата. Значи, Клинк-кланк тројката на малата сцена во Македонската опера и балет нашите пријатели. 6 карти за по 2 за 1 гледач. Добро кажав? Еве го моето стручно жири. Асистент. Асистентот. Може да земеш што имаш. Марио, еве сега вака, пред да продолжиме, ти најавив преку телефон. Ке играме брза географија, го немам направено па до сега. Одамна не сме играле брза географија, да се подсетиме на детството, барем малку, кога сме веќе кај детскиве представи. Да. Значи имаме град, држава, река, планина, село, растение, животно, предмет и име. Пазете. Ке се појават буквите, кажуваш стоп, кога ќе кажеш стоп, идеме со таа буква. Да, кој ќе биде победник, тој што ќе биде победник на брзата географија, дава задача на својот спротивник. Дио. Само да не биде ништо. Иако ќе победам. Пуштајте режија. Стоп. П. Апека. Да. Прасе. Планина на П. П. Планина на П. Кажи, не кажи. Кажи, кажи. Не шипка. Не ми шипка, но слушам како би сакал. Стоп. Ока. Ајде. Португалија. Немам. Немаш држава. Ајде. Добро, ја 10 си пишам. Град Прилеп. Преспа. Добро. Пелистар. Пелистар. И ти имаш Пелистар? Да. Река Пчиња. Немам. Село Пчиња. Нема село Пчиња, нема. Има у Куманово е. Ах, ти Кумановец. Ајде. Растение, пиперка. Ајде бе, победи, што се? Папагал. Папагал. Пиноки. Не, прасе, извини. Добро, по 10. Пенкало. И име Прле. А пенкало, предмет? Предмет нема. Да, сега ми кажува дека имам уште 30 секунди да ми кажеш што имаш за крај. Што да ти кажам што имаш да прави, да дадеш отказ од телевизија, да бидам водител, тоа те предвик, пошто изгуби, а ништо немам да ти кажам за чао. Се фала што не гледавте, останете со програмата на 21 телевизија и уживајте во текна, имајте убав ден и уживајте во прекрасното сонце. Ќе го прашам токму него, го најавивме како човек, односно личност, кој Панчо и Петрушевска го плеска по задникот, а дали тоа му годеше исто, така ќе го прашам, веќе познат.